Zdravo, ja sam Gorjan Jovanovski, četvrta godina na Finki. Za Startup Weekend razbrav preko Facebook. Pogreška naletav na promocijsko video za Startup Weekend и го забрав се заинтересира што точно е. И бреши дека лич интересен настан, стартапите мене им биле интересни во последно време како што е хајпот за нив. И решив да дојдам и да го посетам. Значи на Стартап Викенд имавме идеја јас и уште двајца мои колеги да направиме апликација која што ќе им помогне на бизнисите да ги награват своите редовни корисници. И мислам тоа нормално дека не беше прва личната бизнес идеја. Идејата за апликацијата се развиваше низ текот на целиот настан, посебно со помош на 20 плюс ментори кои што ни правија брейнсторминг во рок од неколку часа. Идејата многу се измени и добивме страшно големо количество на знаење од страна на менторите, посебно зашто ние сме програмерчиња. Ние кога дојдовме на настанот, седнавме да програмираме тоа, така знаеме ние, речеме хакатон дека е. Но кога видовме дека другите никој не програмира ништо, сфативме дека може тука има нешто повеќе околу тоа. И добивме големо количество на знаење, значи научивме многу нови работи околу формирање на бизнис план, бизнис стратегија, маркетинг, анализа на пазар, нешто што обичен програмер не би го знаел. Така да целосната слика од тоа што добивме на Стартап Викенд е голема и мене ми значеше многу како настан, така што сме било сега. Значи, освоивме трето место на Стартап Викенд, нашата идеја освои трето место и бевме многу среќни поради тоа. Како дел од наградите бевме пратени во Софија на стартап конференција, каде што нормално го надоградивме тоа што веќе го знаевме од Стартап Викенд. И беше секако супер искуство да запознаеш и други личности на во истата сфера, други луѓе кои се занимаваат во различни аспекти, дали програмери, дали бизнес, дали инвеститори. И мислам целото искуство беше супер. И нормално тоа искуство понатаму влијаеше во нашата работа откако заврши Стартап Викендот. И во сите наредни проекти ние го применуваме ово искуство веќе, значи знаеме полесно да организираме пазарот, да видиме кој продукт би бил поинтересен за корисниците, за клиентите. Значи, понатаму развивме интересни апликации, например, мој воздух апликацијата, кој што мери квалитетот на воздухот во Македонија, прилично стана хит во последно време и можам да кажам дека дело тоа што беше вложено во развој на апликацијата дојде баш од знањето од Стартап Викенд и нормално се благодарам за тоа. За Стартап Викенд секако ми се пријави пак. Самото искуство беше супер, бидејќи многу научив. Навистина, значи имаше многу работи кои што до тогаш не ги знаевме и им препорачувам секако на сите други кои што се немаат пријавено да го искусат, да искусат овој настан, да бидат дел од овој искуство, бидејќи е стварно супер нешто кое што може не се учи класично на факултет во факултетските клупи и ова знаење понатаму може многу да им користи во професионалниот живот.